Не може да се прераспределува медицински кадар од кампусот Мајка Тереза кон други градови, бидејќи со реорганизацијата на прераспределба на кадарот може да се наруши стабилноста на здравствениот систем, што и онака веќе е оптоварен во здравствениот кампус Мајка Тереза, посочи од Самостојниот синдикат на вработените во универзитетските клиники. Наш став е дека највисок приоритет треба да биде конечно спроведување на интеграција на клиниките, пошто беше најавуван и одма и од министерот Таравари, кој беше прв министер во оваа влада, па после го наследи сегашниот министер, меѓутоа ништо не е мрднато. Со ваквите реформи, без претходно разгледување на сите вклучени фактори од Министерството за здравство, синдикатот, лекарска комора, медицински факултет, може да се направи процес на напуштање на јавното здравство. Она што е потребно е стратегија на медицинскиот факултет, кои кадри се потребни и во кои градови. Голем број од вработените може да се пред пензија, може да се со скратено работно време, или пак да веќе се ангажирани во приватното здравство. Не постои зависен механизам со кој би се направила проверка и би бил транспарентен изборот на тоа кој каде треба да биде испратен, што значи дека не може да ни гарантира дека нема да биде тоа на лична основа, на, не знам, по локални потреби или па евентуално партиски интереси. Самостојниот синдикат на Клинички центар ја изразува својата сериозна загриженост и поради, како што се наведува, долгогодишното и неоправдано одложување на потпишувањето на анекс договорот за јавните здравствени установи, универзитетски клиники, Завод и Ургентен центар Скопје. Тие објаснуваат дека вработените од заеднички служби не земале една година плата и дека мора да се реши проблемот со пералната на Клинички центар. Ако ние го сопреме функционирањето, не дај Боже, значи, здравството ќе колабира, Мајка Тереза ќе колабира. Од синдикатот повикуваат на дијалог и разговор во делот на подобрување на условите и формирање на стратегија и за наредните децении, а не често менување на министер за здравство. Здравствениот систем трпи во делот на позитивните промени.